овие момци позади и девојка воопшто не се свесни дека моментно се најголемата рок атракција на Балканот. Јас сакам само едно да им кажам, со овие наочари што ги носат, ако се најдат подолго време наспроти сонце, имаат реални шанси да се самозапалат. А може би и треба некој да се самозапали, може би ќе трнат работите. Баскетбол, носи маички розови. Имам много девойки и сите тие беа убави, но никоя от них не може да биде како стробери. Та е добра како Теди Бер, за никой лошо та не збори. Со мене секогаш е много фер, мојата сладка стробери. Имам много девојки, сите тие беа убави, никоја од нив не може да биде како стробери. Но никоја од нив не може да биде како стробери. Значи, ако сега ги прашаме, што е тоа што им недостасува, знам дека ќе речат пари. Меѓутоа, сакам да им порачам дека во првиот момент кога ќе имаат пари, нема да бидат најголемата рок атракција на Балканот, туку ќе размислуваат како да направат паркет од јагоди.